Домакинките беа посебно расположени за игра во второто полувреме, во кое постигнаа 3 гола за конечни 4:1, откако на полувреме се замина со минимална предност од 1:0. Најефикасна со 2 постигнати погодоци во домашниот состав беше Георгиева, по еден постигнаа Димитровска и Атанасова. Едина се доминираше во текот на целиот надпревар, имаше поголем број шанси и сосема заслужено дојде до убедлив триумф. Минатата недела тимото до Риздари загуби на гостувањето во Благоевград со 1:2, а Спортика остави впечаток дека е физички поподготвена екипа, иако неделниот надпревар даде сосема поинаква слика. Но тогаш иднина се играше без новите засилувања Ширета Брахими, Данијела Ристевска и Маја Станковска, кои во црвениот дрес заиграа во возвратниот надпревар и ги оправдаа високите очекувања од нивниот ангажман. По составот на иднина С за овој надпревар не беше капитенот Бојана Стојанова, која се пожали на повреда. Мала сенка на позитивниот резултат фрли инцидентот на теренот, кога Брахими со глава ја спружи на земја својата колешка Ана Димитровска, која заработи фрактура на носот. А главната судијка, почитувајќи ги најстрогите правила, се реши да им додели црвен картон и на двете домашни фудбалерки. Судиското трио, делегирано за овој надпревар, беше составено од судијки со интернационална значка. Надпреварот предизвика голем интерес и привлече бројна публика на трибините.